За 35% ќе се намали цената на парното грејење, но тоа ќе се однесува само за фирмите и јавните и државните институции. Ова го соопшти председателот на регулаторна комисија за енергетика Марко Бислимовски, кој рече дека на ваков чекор се одлучиле поради намалената цена на природниот газ, а додаде дека намалувањето ќе се однесува за месец февруари, односно сметките кои ќе ги добијат на почетокот на март. Ова го правиме бидејќи досега овие потрошувачи немаа никакви субвенции, рече Бислимовски. Цената на топлинската енергија за потрошувачите во градот Скопје пред се за деловните корисници, основните училишта, градинките, малите дуќанчиња, ја намаливме за 35%. Оваа одлука се базира заради намалените трошоци за природен газ на сите овие потрошувачи, кои што во изминатиот период нема никаква субвенција, да им ги намалиме трошоците за топлинска енергија. Намалување на цените нема да има за домакинствата, бидејќи, како што истакна Бислимовски, нивните сметки се субвенционирани од државата. Евентуална корекција на сметките најави за јули. Во изминатите три години, од кога е започната енергетската криза, во делот на топлинската енергија, некаде 20% од трошоците се субвенционирани од страна на владата, и тоа продолжува и во текот на оваа грејна сезона. Вообичаено во текот на јули, како што правиме до сега, ќе донесеме нови одлуки за цената на топлинска енергија на домаќинствата. И на купониски сметки ќе добијат околу 1200 фирми и институции, кои трошат околу 20% од потребните количини на топлинска енергија. Вкупно 65.000 потрошувачи се приклучени на топлинска енергија, а само од стартот на грејната сезона се приклучени околу 1000 нови корисници.